Biro. Večerva. Во 20 часот и 15 минути, ексклузивно на Телма. Добро вечер, гледате Топ тема. Раст на минималната плата и пензиите најавува новата влада. Но колку и како ќе може да го реализира ваквото ветување? Во ситуација кога се уште клучен предизвик останува справување со енергетската криза. Тука и растот на цените и пандемијата со COVID-19. Вечерва во Топ тема разговарам со Фатмир Битичи, вице-премиер за економски прашања, Маријан Петрески, универзитетски професор, Габриела Кулебанова од Сојузот на стопански комори, а во делот на минималната плата ќе го вклучиме и Дарко Димовски, председател на ССМ. Добро вечер за сите во вечерашната Топ тема. Благодарам за присуството. Пред да ја $53 денари. Тинекс. Секој ден со вас. Назад сме во Топ тема. Гости вечерва вице-премиерот Битичи, универзитетскиот професор Петрески, Кулебанова од Сојузот на стопански комори, Дарко Димовски од ССМ, кого го имаме на Зум. Вице-премиере, ќе почнам со вас. Она што денеска е вест е дека Сојузот на синдикати се закани доколку до понеделник, односно на средбата која што ќе имате во понеделник, не успеете да ги усогласите ставовите во делот на минималната плата и нивното барање за зголемување таа да биде 18.000 денари и тоа веднаш, тогаш ќе се соочите со штрајк. Ќе ги усогласите ли барањата во понеделник? Прво, добро вечер за вас и за гледачите и благодарам за поканата. Секако со Сојузот на синдикати, но и со сите чинители во економско-социјалниот совет, ние
и претходната година и во 2021 ја имаме начнат темата на зголемување на минималната плата. И за жал го имам кажано јавно, го имам кажано и мојот став, но и ставот на влада кон синдикатот, а тоа е дека сметам дека пристапот кој што сакаме да го воведеме во новото општество во кое што креиравме диалог и консензус околу битни прашања на сите чинители, а тоа се социјалните партнери, едностраните ултимативни решења не се конструктивни во таков диалог. Јас за жал не знам што се случи денеска, не сум ја видел за жал изјавата и тоа што Сојузот на синдикати одлучиле, но пред неполни 10 дена имавме состанок со председателот на Сојузот на синдикати во кој што заради обврските што се појавија со Бугарија не можевме да го одржиме состанокот во понеделник, овој понеделник, туку ќе го одржиме веќе за 3 дена, во кој што ќе треба да зборуваме за темите кои што сме ги отвориле. Тоа минималната плата, колективните договори и регресот во јавниот сектор и други прашања кои што Сојузот на синдикати ги има поставено. И јас стојам на ставот дека секое едно битно решење за работниците, но и за работодавачите ќе добие соодветен одговор, позитивен, за двете страни, само преку економско-социјалниот совет и преку диалог на социјалните партнери. Сметам дека воспоставена добра пракса на конструктивен диалог со сите чинители во општеството не може да не врати 6 години наназад, кога сите до еден, вклучувајќи синдикатот, вклучувајќи мене, вклучувајќи вас како новинари и целото општество, реагираше на едностранниот начин на како владата постапуваше во нашето општество. И сметам дека не треба да се вратиме наназад. Дали ќе има минималната плата од 18.000 денари? Да, ќе ја има. Но прашањето е кога? Да, ќе ја има. Тој момент кога заеднички ќе одлучиме дека минималната плата од висина на која што заеднички ќе одлучиме. Јас сум кажал еднаш и кажувам пак. Дали заедничката одлука ќе биде 18.000 денара или повише, тоа ќе биде заедничка одлука на сите социјални партнери. Тоа е трипартитен диалог во кој што одлучуваме кој и колку треба да се покачи во тој момент за да нема штета. Зашто едностранниот начин може да повлече други едностранни решенија. Синдикатот тука ќе го побарам Димовски, вице-премиерот праша што се случи денеска за да донесете таква одлука за најава на можен штрајк, доколку во понеделник не ги усогласите ставовите. Тоа е едното прашање и што конкретно е вашето барање? Се она што го говори вице-премиерот е така. Ние социјалните партнери ги почитуваме, но морам да нагласам дека времето не е на страната на работникот, знаејќи во оваа ковид пандемија дека првен има една голема економска криза, второ, како што гледаме сите више на прагот ни тропаат сметките од новата енергетска криза. Еве денеска прозарвам одлуката на владата за да се остават замрзнати цените на основните производи. И ние сметаме за тоа дека од овие три чинители социјални партнери, додека стигнеме до тој диалог, бидејќи Сојуз на синдикати на Македонија мора да нагласам дека влегува подготвен во процесот и за зголемување на минимална плата. И ние цело време збориме за минималната плата дека е неопходно во овие, пак ќе кажам, во оваа економска и ковид криза да биде зголемена, бидејќи знаеме со 15.200 денара минимална плата, а потрошувачка синдикална кошничка од 35.040 денара не ги задоволува потребите на една четворично семејство, каде што само да бидеме пофокусирани, колку се сериозни најавите за штрајк доколку во понеделник не е постигната договор? Видете, ние сите викаме, збориме штрајк. Не, Сојуз на синдикати на Македонија бара да се зголеми минималната плата и скалесто сите останати плати согласно закон и колективен договор. Штрајкот е неопходно решение на ова што го бараме.
А ние како Сојуз на синдикати на Македонија првата заложба ни е зголемување на платите за да преживееме во тековниот месец февруари, кога ќе ни дојдат зголемени сметки за струја, топлинска енергија, нафтени деривати и еве ми се заблагодаруваме на владата, ние реални сме од Сојузот и избориме каде што остана но до 28 февруари замрзнати цените на основните производи. Димовски, да слушнеме кој е ставот еве и на Сојузот на стопански комори во делот на барањето за 18.000 денари на минимална плата. Добро вечер на сите, добро вечер на вас, на другите гости и на Дарко Димовски кој што е онлайн приклучен. Сојузот на стопански комори има еден конзистентен став во однос на минималната плата. Ние секогаш се залагаме за зголемување на платите, меѓутоа секогаш викаме дека тоа треба да биде една последица на пазарните механизми, на зголемената продуктивност на работната сила и на раст на економската активност на бизнес секторот. Јас малце да не бидеме во една насока која што кога ќе се спомне минималната плата, ние секогаш ја гледаме и ја дискутираме како апсолутна бројка. Пред да, како што нагласи вице-премиерот, како што бара и Дарко, ние како Сојуз на стопански комори ги застапуваме токму оние предпријатија, мали, микро и средни предпријатија. Тоа се предпријатија кои што живеат заедно со своите вработени како на работното место, така и после тоа. Свесни сме за сето она во кое што работиме во криза на енергетика, пандемија и раст на производите. Сакам малце темата да отиде пошироко, затоа што не може да ги гледаме само апсолутните бројки. Тука треба да ги видиме анализите заедно со владата на она што Добро, што велат анализите? Можете ли да се дискутира во друга насока, кога зборуваме за растот на минималната плата. Тука се анализите и некои барања заедно од собствениците за да ова биде издржливо и не доведе до отпуштање на вработените понатаму и да ја доведе во прашање ликвидноста, што ќе ја доведе ако тоа биде една политичка само одлука. Значи ние треба да ги разгледаме претходни и следните мерки. Тоа се, ние од први имаме закон за неделен неработен ден. Ние се прилагодивме, го поддржавме тој закон. Меѓутоа, заедно неработниот ден недела, заедно со сите празници, во моментот имаме 62 неработни денови. Потоа, битен фактор и разгледување да порано боледувањето паѓаше на терет на фирмата до 15 дена. Сега е на терет на фирмата од 30 дена. Во оваа пандемија на отсуство на толкова број голем на вработени, ние покриваме 2 плати за едно работно место, затоа што имаме отсуство. Нема да можете да треба малце системски. Добро. Ние секогаш поддржуваме зголемување на платите. Но дали ова 18.000 денари е... Меѓутоа ќе потенцирам, нема да се фиксираме за една бројка како сума. Ние сакаме да ги видиме сите наши предлози, сите... Добро, Кузо да сака професор на Димовски. Ја мислам дека зборуваме скоро за исти работи, но со една мала нијанса на различно толкување. Значи, сум кажал претходно, пак ќе го повторам ставот на владата. Ставот на владата е и мој личен, дека минимална плата зголемена ќе има. Најмалце 18.000. Вице-премиери беше 18.000 денари, законот е... Еве што не, ќе има новото ветување, еве со Дарко сметам дека од Сојуз на синдикати се согласуваме. Значи нивното барање не е само зголемување на минималната плата, туку и намалување, тоа е зголемување на уделот на минималната во просечната плата. Само за илустрација, во декември 2016 уделот на минималната во просечната плата било 38%. За да во декември 2021 уделот на минималната во просечната плата е 52%. Ние велиме во 2022 ќе го има, најрано што е возможно, со социјалниот диалог, и уделот на минималната во просечната со проекциите за раст на просечната оваа година без вештачко зголемување е 58%. Барањето на синдикати е 60%. Добро, ајде да ги Ние велиме дека во нашата програма до 24-та дека минималната плата
можност има да се зголеми до 20%, а просечната до 34.000, што ќе значи на 58,8% или 59% удел, што е само 1% поен подалеку, тоест близко тоа што синдикатот. Да го слушаме и ова е тоа што ние сакаме сега и синдикатот, бидејќи немаме толку време во емисијата, имаме и други теми за кои што треба да разговараме. Димовски, повелата, сакавте да... Ова што го кажа вице-премиерот е точно, но мора да не разберете нас работниците, нас платите, парите, ни требаат сега, одма и веднаш. Затоа ние бараме зголемувањето на минималната плата и сите останати плати во државата да се случи уште утре. Го имаме више во собраниска процедура, Левица го поднесе, го поддржа предлог законот за минимална плата на Сојуз на синдикати на Македонија и ние сметаме дека минималната плата треба да го прати порастот на просечната плата, за да не дојде до овој дисбаланс сите од 30.000 работници да станеме со 110.000 работници на минимална плата. Затоа бараме скалесто зголемување и на останатите плати согласно закон во администрацијата, а со колективни договори во приватниот сектор. И нас тие ни пари ни требаат буквално да преживееме, пак ќе кажам, со енормното зголемување на цените во маркетите. Добро, Димовски, само уште кратко кажете ми што ка се случи дека доколку во понеделник нема договор? Ама не треба да имало загрижено што ќе се случи. На законот за работни односи не го возможува сето тоа. Ние доколку не го добиеме ова што го бараме, што е нужна потреба и неопходна на потреба, а тоа го кажуваат и ова што ја направивме анализата како влијае минималната плата во предпријатијата и работниците, направено од именитни професори Бранимир Јовановиќ Стефновски, вели дека продуктивноста на работникот ќе се зголеми, а приходите или бруто домашниот производ на тие компании исто така ќе се зголеми. И ја не гледам ниту страв, ниту причина тоа да го направиме сите заедно уште утре. Добро. Димовски, за сега ви благодарам за вклучувањето во топ тема. Ќе го вклучам и професорот Петревски. Еве, ги слушнавме дилемите кои што ги има. Тука и она имаше истражување дека минималната плата, она што досега е зголемена, нема влијание врз компаниите. Што со ова барање за ново зголемување? Да, благодарам на прашањето. Пред се би сакал да ја вратам малку дискусијава, да подсетам од каде произлезе 18.000 денари. Тоа беше дадено како ветување од поранешниот премиер Заев во текот на локалните избори. И во таа смисла синдикатот, господинот Димовски, е сосем во право. Требаше да се издржи до тоа ветување и новата влада од јануари да ја спроведе таа минимална плата, ако го гледаме низ перспектива на ветување, бидејќи тоа е еднострано ветување. Што јас не сум присталица на такво нешто, односно го поддржувам вице-премиерот кога вели дека ова прашање треба да се решава во рамки на економско-социјалниот дијалог. Да, но сепак велиме дека имало ветување. Тоа од перспектива на политичка економија. Сега од перспектива на чиста економија. Зошто досега не е исполнето? Затоа што во моментов условите не поддржуваат таков нагол пораст на минималната плата. Се согласувам дека таа треба да расте, се согласувам со она што кажува господинот Димовски дека имаме пораст на цените, имаме пораст на просечната плата и така натаму, но тоа е вградено во формулата за прилагодување на минималната плата годишно со порастот на БДП, на просечната плата и на цените, и тоа порамнување ќе се случи на почетокот на март со мартовската плата, незината исплата во април. Со тоа ќе се помести некаде од прилика блиску до 16.000 денари, и тоа е она што сега е реално во контекст на околностите во кои што се наоѓа економијата. Значи, вкупната пандемиска криза која што беше проследена со енергетска криза, имаме кај фирмите голем 5-кратен, 10-кратен пораст на трошоците за енергија и така натаму, што детерминира една ваква поставеност, и претпоставувам дека тука ќе се кршат копијата во рамки на економско-социјалниот дијалог. Мислам дека за понатамошно зголемување на минималната плата веројатно ќе стане збор потоа, тек после март. Мислам дека тоа е главната причина зашто сега и се тактизира. Мора прво да се направи усогласувањето, па да се зголемува понатаму, бидејќи спротивниот чекор би бил сега 18.000, па во март дополнително усогласување, барем така ми оди логиката. Но ме прашавте за ефектите, па ќе може вице-премиерот гледам сака да ми реплицира.
ефектите во однос на животниот стандард на примателите се недвосмислени. Таа го подобрува животниот стандард на примателите. Секој кој што ќе добие повисока плата ќе има подобар животен стандард кога ќе ја добие отколку во ситуација претходно. Анализите поновите и една постара анализа од 2017 година покажуваат дека нема ефект врз зголемување на невработеност. Значи тука сме начисто, не се очекува дека тоа ќе притисне врз отпуштање работници. Меѓутоа, во сите овие дебати забораваме два битни ефекти. Едниот ефект е дека досегашните две зголемувања на минималната плата беа поддржани со субвенции. И тоа првото од 10,80 на 12 и од 12,500 на 14,500, посебно второво беше поддржано со многу голема субвенција, која што во вкупен износ, субвенционирајќи ги сите плати, достигнува 40 милиони евра буџетски пари и тие се втори по големина после земјоделските субвенции. Значи ние растот на платите, вклучително и на минималната плата, за сега го плаќаме со буџетски пари. И вториот момент е дека ако веројатно тоа не се случи, тогаш ризикуваме да ја поттикнеме неформалната економија. Значи неформалната економија може да се случи преку целосно деформализирање на работното место, преку несклучување договора работникот да го имате тука, или преку деформализирање на дел од плаќањата. Значи знаеме во минатото тенденции, наместо да биде осигуран на 8 часа дневно, ќе биде осигуран на 4, ама ќе работи 8 и тука веќе станува збор за подготвеноста на инспекцијските служби да сето тоа може да го следат, и да го санкционираат. Ајде уште по еден одговор на оваа тема. Не, прво сметам дека јавноста треба да биде доследно информирана. Никој не тактизира. Само сме доследни на диалог. Беше ветување дека од јануари ќе биде 18.000 динари во ветувањето е дел од парламентарните избори и е во владината програма, не на парламентарните избори, е дел од владината програма на владата на Заев во август 2020. Таму си стои дека минималната... Но беше кажано и на локалните. Беше главно ветување на локалните. Значи, ви кажува као човек кој што бил вклучен во пишување на програмата за парламентарните избори. Дека од јануари ќе биде 18.000 денари, тоа не можеме да го... Дека ќе има зголемување од 18.000 денари. И ја зададовме како цел, но при тоа не можете да кажете дека неслучувањето на диалогот може да не доведе во ситуација и нема да не доведе во ситуација да едностранно одлучуваме. Затоа што не сакате да донесете решение во кое што едната страна секогаш ќе биде. Значи во трипартитен диалог мора да сите три страни да бидат задоволени. Сметате ли дека токму кога се даваат ветувања, особено во изборни кампањи, не, па овде сме биле ние во изборна кампања, проблеми кои што еве ги имаме. Овде сме биле во изборна кампања во кој што јас сум кажал дека тоа што ќе го ветиш треба да си конзистентен за да го... Никој не бега од тоа дали ќе има зголемување. Но, прашањето е, дали едностраното и ултимативно донесување на одлука, и овде нема тактизирање, пак ќе ви тврдам, затоа што ние кажавме за времето на локалните избори, кажавме дека ќе ја смениме методологијата за порамнување. Професорот не го спомна тоа. Со методологијата за порамнување, на која што се работи, а треба да се дискутира на економско-социјалниот совет, порамнувањето ќе биде многу поголемо него што денеска се добива со старата методологија за порамнување. Добро, никој не го дискутира. Може ли да кажете кога ќе... Не можам да кажам разлика ќе биде тоа со не можам да кажам кога исходот. Значи еве во понеделник ќе се случи со едната страна, со синдикатите ќе се дискутира и во тек на неделата ќе се седне со економско-социјалниот. А ако во тек на неделата се усогласат трите страни, тоест владата, организациите на работодавачи и плюс синдикатите, се усогласиме за зголемувањето и за висината на зголемување, ќе има многу брзо. Добро, Ева Кулебанова, да. Овде, затоа што ние како Сојуз на стопански комори не сме вклучени во економско-социјалниот совет. Тоа е процес во тек, вице-премиерот е запознат. Јас се надевам дека и верувам дека во брзо време тоа ќе го решиме и барам овдека јавно да ние бидеме вклучени и гласни ќе бидеме во овие моменти за оние анализи кои што ние ги имаме. Пак ќе нагласам, не треба платата да ја
на минималната плата да ја врзуваме само со политичките одлуки. Овде ќе има низа мерки до кои што може да дојдеме заеднички, затоа што ние како сојуз сакаме задоволни работници, тоа е најголемиот капитал на самите компании. Меѓутоа, ќе се осврнам на уште една ставка. Ние имаме ставка на придонеси околу 33%. Една Германија, во споредба со Германија, таму е 27%, Бугарија има 19%, Словенија 18%, Хрватска 17%. Друго, за улеснување, како што спомна професорот Петровски, сето тоа е помогнато и до сега со одредени субвенции. Добрата мерка која што сите ја користевме за да ги зголемиме платите и беше доста корисна е плаќањето на 10% на персоналецот само за на нивото на зголемување. Тука исто се отвара да се движиме кон другите теми. Не знам зошто воопшто се става на маса, таа мерка и во буџетот 2022 ја има. Не е спорно, меѓутоа треба да разговараме затоа што ние само да дозволете вице-премиера, платата веќе кај повеќе од 80% на компаниите е фигурирана и направена како основна плата за оној кој што доаѓа на работа из ФИОДИ за основните работни врски, меѓутоа е креирана врз база на остварување на ангажираност на трудот, каде што секој добива бонуси согласно работата која што има. Значи можноста за некој да добие повисока плата веќе во 85% во компаниите е направено од страна на работодавачите за да Добро, Кулабанова, значи мислам дека тука некаде завршуваме овој дел за минималната плата, ќе видиме што ќе се случи во понеделник и како ќе се одвиваат понатаму ова прашање. Вице-премиер, најавивте како нова влада, лично премиерот Ковачевски најави зголемување и на пензиите, дополнително зголемување надвор од она што е усогласување. По кој принцип ќе биде ова зголемување, за кој износ апсолутен или во проценти имате веќе некоја начална? Значи, веќе има првични анализи, тоа што укажува дека ќе има зголемување на пензиите е стабилноста на пензискиот фонд. Веќе усогласувањето оди со јануарските пензии. Сите пензионери добиваат зголемени пензии процентуално за 2,98%. И тоа се случува затоа што пензискиот фонд може да си го дозволи, затоа што имаме зголемување на придонесите вкупно на приходите во пензискиот фонд минатата година. И дека во овој момент се прават последните калкулации за да и методологијата за зголемувањето на пензиите кои што би требало да се случи набрзо. Значи тоа имате веќе 500 денари, 700 денари, 1000 денари проценти ќе бидат. Не можам да кажам и да лиферувам со бројка што тоа ќе значи. Ќе суди во апсолутен износ или во проценти? Значи, тоа е како сакаме да го видиме. Јас можам да го наречам прогресивен, професорот ќе го нарече регресивен, некој ќе рече добро, еднократен износ, ист за сите, урамниловка како бих сакале. Јас не би сакал да играм со методологијата, но таа ќе биде една од поголемите зголемување на пензии кои што се случила во изминатите години и ќе укаже на стабилноста на пензискиот фонд. Тоа треба да се напомене. Значи тоа што го гледавме во изминатиот период и јас сум еден од тие кои што го има кажувано заедно и во претходната влада и сега, дека фокусот беше на стабилноста на пензискиот фонд. Добро, немаме толку време, Петровски. 55% од износот што се исплаќа како пензии се финансира од придонесите. Остатите 45% се дотација од централниот буџет. Сега, вака благо кажано, стабилност на пензискиот фонд би значило дека барем тие 45% што се префрлаат од централниот буџет во ПИОМ, барем не се зголемуваат, да бидам по. Такво нешто беше постигнато во 2018 и 2019 со 0,5 процентни поени во два наврати, значи 1 процентен поен покачување на придонесот за пензиско осигурување и тогаш се постигна таа стабилизација, меѓутоа веднаш потоа следеше зголемување од околу 700 и повеќе денари
и тоа беше линеарно, значи за сите по 700 денари. И се Кога има наруши поталинија, сега ќе биде повеќе, бидејќи вице-премиерот вели ќе биде таа поголемо. стабилизација се наруши со тоа и сега ова што го зборува вице-премиерот не ми оди во насока на стабилизација, дека има подобра состојба, односно да кажем поголем приход од придонесите има поради стабилноста на работните места и порастот на платите, по тој основ да. Меѓутоа дека износот кој што дека правиме сериозни напори да ние ја намалиме зависноста на ПИОМ од централниот буџет, тоа го направивме тогаш и престанавме и продолживме со некоја пракса која што беше присутна и во порано, значи во периодот пред 2017 година. Така што убаво е да се зборува за зголемување на пензиите. Јас го гледам тоа и вака низ пензионерите. Повеќето сега коментари беа, ама ова усогласувањето било мало и така натаму, но сепак доволно за да ги компензира овие порасти што настанаа кај цените. Меѓутоа, ако го гледаме од една макроекономска перспектива, мислам дека се потребни поробусни чекори за стабилизација. Значи, добро, различно гледиште, знаеш, лагодноста, јас сум бил на другата страна. Кога не си од оваа страна и кога не ги гледаш бројките, имаш лагодност да играш. Не би се согласил целосно со констатацијата. Значи, ние остануваме на ставот дека пензиите мора да се зголемат, тие ќе се зголемат, дека ќе се воспостави до крајот на мандатот минималната пензија, за да ги извлечеме одредена категорија на пензионери надвор од прагот на добивање пензија која што не е достоинствена, затоа што сметам дека се додека кога ќе зборам стабилност, се разбираме стабилноста е кога ќе дојдеш до одредено ниво и не продолжува со продлабочување на зависноста од една страна, тоа е буџетските интервенции, туку стабилизираш, наспроти тоа што ни се случуваше секоја година да се зголемува буџетската контрибуција во пензиите. Сега можеме да збориме колку ќе се зголемуваат приходите во пензискиот фонд од придонесите наспроти буџетските интервенции. Тоа го имаме постигнато и тоа не е Јас ќе се обидам да извлечам информација, бидејќи мислам дека сите тоа чекаат. Ако се сеќавам добро, еве и професорот спомна 700 денари беше најголемото во апсолутен износ, а во проценти мислам дека 6-7% биле најголемите зголемувања. Можеби не е точен податокот, но еве дали граѓаните, односно пензионерите треба да очекуваат нешто повисок процент, бидејќи рековте ќе има се додека правиме анализи. Рековте најголем затоа, најголемо зголемување, затоа прашувам. Ќе почекаме, има зголемување во јануари, ќе следи уште едно зголемување. Не можам да кажам дали во декември нема да има друго зголемување, затоа што состојбите ги следиме. Како што стопанството ќе... Во овој момент ми се чини дека ќе беше по-приоритетно да владата достои на ветувањето од програмата и да ја коригира минималната пензија на 10.700 денари, ако не се лажаме во програмата, затоа што на таков начин имаме таргетиран пристап. Ги адресираме оние кои што имаат најниски пензии, наспроти оние кои што не се во таква незавидна ситуација со повисоките пензии. Особено ако таквото еднократно зголемување биде во процент, тоа значи дека тие со повисоките пензии во апсолутен износ ќе добијат повеќе и обратно. Да, Кулабанова, ќе се префрлам сега на друга тема, тоа е Само да додадам еве на темава дека од ова што го слушам од професорот и од вице-премиерот, јас можам само да заклучам дека ние стопанството сме главниот двигател и стабилизатор зашто е ваков пензискиот фонд. Секако. Благодарам за тоа. И на вистина, не морам да коментирам затоа што значи пак ќе кажам. Да, минимална пензија ќе има, таа таргетира 45.000 пензионери и јас ќе одговорам, ако сакате да бидете солидарен, праведен и правичен, како што оваа влада е, таргетираш 350.000 пензионери наспроти само 40.000. И ние со зголемувањето на пензиите 40.000 се ранливите, не се сите ранливи. Сега ќе ги таргетираме и ранливите и ќе ги таргетираме сите кои што заради зголемување на цени, па добро, ако е популизам зголемувањето на цени, секако. Ако е зголемувањето на цени, беше компензирано со зголемувањето на цени, ако зголемувањето на цени таргетира само некого, а не таргетира цел, значи сите пензионери ги таргетира. Ама тоа настана согласување за цените сега. Значи, пак ќе кажам, лагодно е да зборуваме кога сме на сигурната страна,
а тоа сме обезбедени од страна на приходи. Добро. Треба да ги прашаме пензионерите како можат да покријат од 1 до 31. Добро, Дали е Кулабанова. лесно или тешко и тој што Добро, зима вице-премиере 20 и и тој што зима 10.000. граѓаните кои земаат еве минимална плата, исто Секако. треба да ги прашаме. Ја очекуваа во јануари, сега се Затоа уште имаат се ваучери чека. за енергетика. Кулабанова, она што исто така денеска е одлука на владата е замрзнувањето на цените за одредени основни производи да продолжи до крајот на февруари. Дел од компаниите тоа вела дека е на нивна штета. Ние излеговме со став и од Агрокомората и од Трговската комора во однос на замрзнувањето на цените. Да, мислевме дека тоа треба да се случи, меѓутоа да се земат и во предвид маржите, затоа што ќе се доведе до ситуација на празни рафтови и нема да има исплатливост на пласирање на тие производи. Вие во тоа ограничување на цените, да, тоа е добро за граѓаните, меѓутоа трговецот ја купува по поскапа цена стоката и мислевме дека пореално е да одиме со ограничување на маржите на самите трговски како една економска мерка. Петровски? Мене денешната одлука ми беше очекувана, бидејќи она што гледам на глобално ниво и дека има известна стабилизација кај цените на баш тие артикли кои што кај нас се со замрзнати цени, така што затоа и не гледам некоја посебна реакција, мислам од увозниците и од трговците на големо во тој поглед, барем не видовме денеска, не знам во следните денови. Меѓутоа, таквата стабилизација на цените кај тие производи на глобално ниво оди во прилог на замрзнувањето на цените. Зошто? Затоа што најголем дел од тие производи ги увезуваме. Ако при преголем притисок на цената кој што доаѓа од увоз вие ја замрзнувате цената, тоа ќе трае кратко и после ќе се соочите со недостиг на тие производи во продавниците. Мислам дека за сега нема да дојде до такво нешто, меѓутоа мора да сме свесни како општество дека не може замрзнувањето да оди во недоглед ако имаме притисок на цените на глобално ниво, меѓутоа реков има стабилизација, очекувам дека таа стабилизација ќе продолжи во предстојниот период. Така, Битич. Донесовте одлуката, еве ја поздравија и синдикатите. Таа ќе трае практично до крајот на февруари. Затоа што ги следиме состојбите. Значи, ние разговаравме и за моделот на лимитирање на маржата, кој што е еден познат начин на како ќе направиш контрола на цените. Во овој момент одлучивме дека останувањето на мерката за замрзнување на цени е поадекватно, затоа што едноставно ние имаме и наредната недела состанок со платформата за јавен приватен диалог на кој што ќе ги разговараме, што не значи дека не може да се смени, но сметавме дека овој месец треба да останеме на замрзнување на цените, а ако има придвижување во насока на да едноставно ја укинеме, да ја немаме таа или да усмениме моделот, ќе го направиме. Јас ќе дополнам само во деновиве, во правење на калкулациите на цените, кај одредени и кај сите претежно трговци, веќе цената на влезниот импот од струјата, ако беше незначително на некое 10-15 место, веќе е како трета ставка во влегување на... Да, струјата ќе зборуваме, тоа е следното прашање. И влезно и во цената. Цените Цените одат нагоре на светско ниво, на сите репроматеријали, транспортот и останатото. Јас имав можност денувиве да разговарам со голем број на компании кои што се уште не ги покачуваат цените, затоа што очекуваат колку што можат да ги потрошат старите залихи, меѓутоа све она што е ново нарачано и ќе пристигне доаѓа со нова цена. Да, за цената на
Назад сме во топ тема. Колебанова, отворивте темата за зголемената цена на струјата и како тоа ќе се одрази врз стопанството. Вие имате и некои барања кои што се испратени до владата за помош. Тоа е она што сметате дека треба да се креира, можеби како мерка? Видете, енергетската криза е една тема која што многу ни е тешко да зборуваме, затоа што ја живееме секојдневно, верувајте. Тоа почна некаде од крајот на август, меѓутоа неочекувано или очекувано на големите снабдувачи и приватните снабдувачи на големите компании веќе стигнуваат и договори кои што се раскинуваат, па се дава нова цена која што во моментот е за многократно покачена. Верувајте дека компанија која што плаќала 10.000 евра месечно за електрична енергија, во моментот сметката е 40.000 евра. Сигурно дека таа ставка во моментот е неиздржлива. Ние и пред некое време доставивме и разговаравме во рамки на платформата одредени мерки кои што мора да се донесат сега и веднаш. Тоа се улеснување на сите оние дозволи кои што се за користење на фотоволтаичните и сопствени извори на енергија, како на самите компании, исто така тоа да влезе во оној закон за помош на инвестициите. И затоа што вие кога правите еден објект, владата ви дава како основно средство, а фотоволтаиците кои што се ставаат и тие панели не влегуваат во инвестицијата, во целесниот евро. Таква информација имам за оние кои што се поднесени. Дека не се даваат и не им се признати. Минатата година се вклучени во законот за финансиска поддршка. За финансиската за инвестиции се уште веројатно не допреле тие информации целосни. Јас морам само да ги кажам ставовите на членките и на стопанството во Сојузот на стопанските комори и очекуваме најбрзо да се улеснат мерките за аплицирање, најбитниот момент за договорите за градби и за исто така градишните дозволи да се тргнат и да се тоа перцепира дека е како времен објект, за да не подлежат на тие сложени процедури административни. Добро, Петр Скева, енергетската криза, зголемените цени секако дека ќе имаат влијание, но што е тука? Видете, тоа е една реалност сега што е глобално детерминирана. Глобално е затоа што тука домашно во претходниве 30 години не сме презеле некои посериозни чекори за да сега бевме во ситуација тоа да го менаџираме подобро. Зборувам за инвестиции во енергетски капацитети и тоа главно во обновливи извори. Сега тука веднаш да не мислиме на ветерници, на соларни електрани, туку прво да помислиме на темата за Чебрен, која што е актуелна 30 години, актуелна и денеска, бидејќи тоа е хидропотенцијал, значи обновлив извор на енергија. Значи таа ситуација сега компаниите треба да ја менаџираат на начин како што знаат и умеат, веројатно со рационализација на своето работење и во насока во која што дискутираше госпоѓата Колебанова. Во однос на граѓаните, мислам дека пристапот на владата тука е адекватен. Значи таму цената нормално е регулирана се уште и последното покачување беше разумно ако се има предвид колку цената на електричната енергија порасна на глобалниот пазар. Тоа мислам дека ќе се менаџира генерално пакет на мерки. Генералното менаџирање кај регулираната цена го потпомага фактот дека сепак 50% од вкупната потрошувачка во земјава е од домакинство и отприлика толку е производството домашно. Значи тука може да се менаџира во тој сегмент цената, бидејќи трошокот кај рек битола посебно се уште е драстично понизок од безанската цена глобална, но кога велам за другиот сегмент на менаџирање на владата, мислев на пакетот за енергетска сиромаштија, кој што, ако не се лажам, беше проширен и во смисла на опфатот и во смисла на износот, бидејќи не може владата да го компензира зголемувањето кај сите домакинства, тоа и не би било фер, бидејќи ќе го изеде фискалниот простор, но
како и за другата тема за која што зборувавме, потребен е таргетиран пристап да им се помогне на најранливите домаќинства кои што не можат со својот доход да го поднесат зголемувањето, и тоа е направено во таа насока. Само да додадам дека се побарани, заборавив, и субвенции во однос на струјата. За компаниите, да. И ќе прашаме тука дали, како што е пуштен ТЕЦ Неготино, може да се излезе и со пуштање на поголем капацитет за да се помогне и на компании. Добро, вице-премиер Кусо, бидејќи ќе морам да го вклучам уште неколку работи, значи затоа што слушам на низа изјави дека не се случило ништо од август, иако кризата била, не е така. Знаејќи ја енергетската криза и тоа што ќе се случи со енергетиката, ние донесовме одлука за да ги заштитиме домаќинствата и малите потрошувачи, затоа што ние имаме либерализиран пранц. Затоа што државата треба да го осигура и владата треба да го осигура, иако по закон само 60% од електричната енергија за домаќинствата и малите потрошувачи треба да го осигураме, ние одлучивме веќе во јули да осигураме 100% со субвенционирана цена. Тоа што можеби кај народот нема доволно јасна слика, цената која што ја плаќаат од јули 2021 па до денеска е субвенционирана цена од страна на владата за секое едно домаќинство. Тоа се 650.000 домаќинства во нашата земја и другите мали потрошувачи. Ние без разлика која е цената, која што ја произведуваме од наши извори или ја купуваме во одредени моменти по берзанската цена, таа е субвенционирана. Зголемувањето кое што се случи во јануари беше минимално токму за да ги заштитиме потрошувачите. Плановите, за жал, се согласуваме со стопанските комори и нивните барања, но тоа што они го бараат може да го поделиме во нешто што е среднорочно и нешто што е акутно сега. Среднорочно, да, ги имаме слушнато барањата, веќе се прават, во февруари ќе има измена на законот за градење, во кое што фотоволтаичните централи за сопствени потреби и во домаќинства и кај компаниите ќе се рачунат како привремени монтажни објекти за кои што не треба дозвола за градба, и тоа ќе го направиме многу брзо. За жал, фотоволтаични централи и фотоволтаици нема доволно за да можат сите да ги искористат, и дополнително гледаме кои капацитети може да се ослободат за да им се даде на стопанството како подршка, но нашите производствени капацитети во нашата земја, и овде се согласувам со професорот, во изминатото никој не размислува и затоа ги немаме. Добро, ние во овој момент го користиме ТЕЦ Неготино, кој што не е капацитет кој што е здрав за животната средина и за граѓаните, но беше нужно да го вклучиме во система за да малку се одржи. Дали толкавото инвестирање во малите хидроелектрани на крај вроди во она што се очекуваше? Вице-премиер, тука ќе имаме навистина уште многу малку време, ќе го вклучам Дарко Димовски темата со која што почнавме. Димовски, имате Кусо 30 секунди, побаравте вклучување. Слушајќи дебатата од работодавачите, вице-премиерот и експертот професорот по економија си јасно кажува дека ова што го бара Сојузот на синдикати на Македонија не е опходно. Чим животот на работодавачите и субвенционирање од страна на владата за опстанок на работодавачите, што правиме со нас работниците? Нас платата ни е се за да обстоиме во животот. Значи ова што го зборам да го спроведеме уште утре, минимална плата уште утре, скалесто зголемување на останатите плати согласно закон и колективен договор уште утре, и исправајќи една голема деценијска грешка, регрес или К15 за целиот јавен сектор, знаејќи дека тоа право го уживаат работниците во приватниот сектор. Добро, Димовски, ви благодарам за вклучувањето во топ тема. Еве, тоа беше последната порака која што ја упати синдикатот, но мислам дека одговорите начално ги дадовме на почетокот, доколку сакате да... Не, само затоа што ја поздравуваат иницијативата на Левица како политичка партија за законот, а само за информација за гледачите и за сите работници, таа иницијатива во овој момент и да се изгласа, нивната минимална плата ќе биде 17.100 денари, затоа што просечната, они бараат 60% во просечната плата, уделот на минимална, значи ќе добијат 17.100 денари, а ние се залагаме преку диалог да дојдеме до 18.000 денари.
Така да диалогот мислам дека е тоа што нас ни треба за да дојдеме до тоа што сме го ветиле. Вице-премиер, уште едно прашање за крај. Кога зборувавте за енергетската криза, случувањата со Украина и Русија, може ли тука да настане поголем проблем доколку испараката на гасот биде проблематична или стопирана за Европа? Колку што е лошо што имаме еден извор на ресурс, на енергенс, како што е гасот, само од Русија, толку е добро затоа што преку гасот ние не произведуваме доволно количина на електрична енергија, значи не сме зависни од гасот како таков. За жал, евентуалното стопирање на гасот ќе влијае во стопанството, но бутно ги следиме состојбите и таму најверојатно сите заедно со стопанството ќе треба да мислиме кои се алтернативите, а знаеме дека тие кои што се префрлени на газ како енергенс можат лесно да се префрлат во мазот, иако велам тоа е нужно решение кое што не е добро за животната средина, но евентуалното таква ескалација би требало да не фати подготвени. Следиме, дискутираме со стопанските комори, со сите до еден. Сметам дека тоа што доаѓа од надворешни фактори не можеме ние многу да влијаеме, освен да се прилагодиме и приспособиме. Кулебанова, доколку сакате на оваа тема, дали сценарија се разгледуваат? Не, тоа е реалноста, нема што да се коментира. Едноставно само ќе се апелира да се следи навремено и предвремено да што ќе се случува и да се лобира едноставно за да тоа и не се случи. Добро, јас ќе морам тука да завршам емисијата. Ви благодарам на сите за вечерашното присуство во ТОП тема. Вам ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Останете и понатаму со нашата програма.